Студентите кои што студираат медицина при Универзитетот Гоце Делчев од Штип веќе втора година поред имаат можност својата практична работа, односно праксата, да ја извршуваат во една од најреномираните болници во нашава земја, а тоа е клиничката болница Аџи Бадем Систина. Но оваа година веќе има и новитет. Практичната работа не е само нели за оние кои што се во завршната фаза на студиите, односно во шестата година од студиите, туку ќе можат и студентите кои што се нели во подолните години да ги извршуваат своите практични вежби по предметите токму во оваа болница. Токму од клиничката болница Аџи Бадем Систина ни доаѓа доктор Андреј Петров и студентката Дијана Илоска, со која што ќе разговараме токму за тоа колку се тие задоволни студентите нели од оваа практична работа, но и докторот ќе ни објасни што представува, се разбира тоа за студентите да имаат една ваква практична работа која што не може да ја добијат поради оваа пандемија нели поради условите кои што ги имаме во јавното здравство, но и се разбира ова е само за студентите од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Јас ќе ви посакам најпрво добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, благодариме на поканата. Ќе започнам со докторот. Доктор Андреј, кажете ни, веќе втора година споменав, ја споменав дека трае ова соработка, да речеме, за практична задача помеѓу, за практична работа помеѓу универзитетот и клиничката болница Аџи Бадем Систина. Како вие ќе го оцените овој проект? Моја оцена, но и не само моја, мислам генерална оцена и на болницата и на универзитетот е дека се работи за исклучително успешен проект. Она што долги години беше само идеја, многу луѓе дури го помислуваа, меѓутоа никогаш не се обидуваа да го реализираат. Се смогна сили со согласност и на деканската управа на факултетот за медицински науки, меѓутоа и на менеджментот на Аџи Бадем Систина, на извршниот директор на болницата, да се направи една симбиоза, да кажем, една заедничка соработка со која студентите ќе можат да доаѓаат во завршната година тука кај нас во Аџи Бадем Систина. Особено тоа беше тешко да се реализира поради тоа што беше во сред пандемија. Почетокот беше кога беше најжестокиот шпиц на пандемијата, студентите немаа каде да одат, седеа дома, немаа можност да пракса никаде да направат медицинска, што е во завршната година од суштинско значење за нивната натамошна работа, да кажам, во здравствениот систем, и ние се решивме и го почнавме на општо задоволство на сите, на задоволство на студентите, на задоволство на нас како доктори, како професори нивни, исто така и на задоволство, предпоставувам, на сите оние кои дадоа логистика на тој процес, една одлична соработка. Меѓутоа, за тоа подобро повеќе да кажа студентите, од докторски, од професорски аспект, јас сум исклучително задоволен, мислам дека направивме еден гест не само спрема факултетот за медицински науки како болница, како Аџи Бадем Систина, туку направивме еден гест генерално кон македонскиот здравствен систем, заради тоа што во тешки услови, услови каде што секаде околу нас се ковид центри, каде што немаат каде да ја обавуваат својата пракса студентите, ние му возможиме тоа да го направат тука во, да кажам, во приватниот сектор, најпрестижната болница во Македонија. Да. Дијана, ти како представник на студентите, колку сте вие задоволни што представува оваа пракса за вас? Веќе втора година поред имате можност нели да бидете дел, односно практичната работа, задача да извршувате во Аџи Бадем Систина, што представува за тебе па и за твоите колеги? Ќе зборувам во своје име и во едно и на колегите дека реалното искуство е огромно, дека задоволството да присуствуваме на такви тешки и комплексни ситуации и медицински интервенции е огромно задоволство и огромно искуство за нас. Ова шанса не може да ни биде пружена во досегашната пракса која обавувавме во болниците во помалите градови во Македонија, и во едно огромно благодарам на Систина и на кадарот на Систина што ни овозможија да следиме здравство како што треба да изгледа и здравство од иднината. Да, или може би да биде нели пример малку за јавното здравство? Апсолутно. Па ова има и двонасочна цел, не само ваша благодарност, него и ние како
како доктори, да видиме кои се оние луѓе, кои се млади доктори, идни доктори, кои се талентирани, кои утре кои треба некој, да не наследи, утре треба некој да ја работи нашата работа. Ние, никој не е вечен, секој треба... Успешността се цени по тоа кол, какви наследници сте оставиле позади себе. Така да мислам дека тоа е добро и не само за вас, туку добро е и за генерално, за здравството во Македонија, добро е и за болницата. И мислам дека оваа година, покрај тоа што мислам уште попрецизен план направивме за активности, имаат можност да посетат повеќе одели и ние сме задоволни во делот на организацијата, како се тоа со почитување на сите мерки со кои се справуваме сега генерално како здравство во државата, успеавме да завршиме голема работа. Да. Диана, имате навистина уникатна можност да учите, односно да ги следите и да ве следат едни од најдобрите доктори кои што важат во земјава, но и во регионот. Колку тоа ве мотивира вас како студенти? Мотивацијата е огромна. Би сакала да споделам едно искуство. Още од првиот ден која бев на пракса, бев дел од тимот на доктор Шадиковски на реконструкција на срцева мана. Искрено, додека ги листаме страниците во текот на нашите студии, не очекуваме дека толку ретки состојби се оперираат во Македонија. И искрено задоволството и изненадувањето од експертизата и од знаењето на нашите доктори беше огромно. Да, докторе, вие сте и професор, нели, на медицинскиот факултет при универзитетот Гоце Делчев од Штип. Колку е значајно за студентите во своето CV да имаат напишано, односно дека посетувале токму пракса во оваа реномирана болница? Мислам дека од аспект на она што се западни норми некои, многу повеќе ви вреди препораката која имате дека сте биле во некоја угледна престижна болница, кај, да кажам, квалитетни кадри, како што е доцент Шадиковски, кај што била, да речеме, студентката, меѓутоа и другите доктори во болницата. Мислам дека тоа е нешто што секаде се вреднува и е нешто што е само плюс во биографијата која може да ставите. Затоа што често пати во таа трка за што подобри оцени на студентите се заборава дека некаде каде што ќе отидете надвор, тие ги мерат оцените в разбаза на тоа што апликативно, практично можете да направите. И ако сте биле на некои места каде што има можност нешто да научите, и ако таму луѓето се задоволни од тоа каков однос имале како студент, што сте направиле, тоа што е нешто што може да кажам да ви донесе само плюс. Она што сакам да го истакнам е да речам, они имаат поделени се во три базични, односно четири базични предмети во кои ја обавуваат пракса. Тоа е педиатрија, гинекологија, интерна медицина и хирургија. Значи, еве да земеме да речеме гинекологија. Топ место за да можете да гледате како се работи во еден одбил за гинекологија и акушерство, тоа е Аджи Бадем Систина, која е лидер на регионално ниво. Значи, не во Македонија, туку на регионално ниво, во бројот на интервенции кои ги има на планот на акушерството, на гинекологијата, може да влезат во операциона сала, може да присуствуваат на интервенции кои едноставно ги гледале само и ги учеле од книгите. Тоа е голема предност. Така, Диана, како студенти, како студентка, кој е вашиот најголем интерес? Што ви предизвика најмногу интерес од ете изминатата година од практичните предмети, односно делови кои што ги имавте можност да ги посетувате? Па, ќе се надоврзам на доктор Андреј, дека тимот на гинекологија всушност ми помогна да ја донесам одлуката во која специјалност би одела и токму тимот на гинекологија беше, мислам, дел, тоа што бев дел на тој тим, беше клучен во мојата одлука да сакам да специализирам гинекологија, бидејќи тимот знаеше да ми ја пренесе љубовта кон гинекологијата. И воедно сакаме да ги поздравам моите ментори кои во текот на изминатиот месец цело време ми посветуваат многу внимание и ми пренесуваат огромно знаење. Така, доктора, колку оваа пракса им овозможува еве на младите студенти, на оние кои што се одлучиле да бидат во иднина доктори, им овозможува еве праксата во оваа приватна реномирана болница да ги задржи можеби тука младите и да останат својата иднина да ја градат тука, затоа што сведоци сме нели дека
Никако се повеќе докторите, лекарите сакаат да си отидат од државава и да заминат во поразвиените земји каде што се разбира се и подобро платени. Мислам дека неколку од докторите веќе продолжија од овие нови доктори, да кажам, да асистираат на одредени интервенции кај група на наши доктори, пред се во делот на, значи, знам дека некои соработува со доктор Боро Илиев на ортопедија, некои со ургентниот центар и продолжи и покрај тоа што им заврши својата пракса. Што значи дека има еден взаимен интерес и помеѓу докторите и помеѓу оние, да кажам, напредни студенти кои сакаат да работат, да тука се продолжи да се направи некоја соработка, ако ништо друго на некој период да видат како да работат. И тоа е можност да останат тука, бидејќи 70% од овие што јас ги анкетирам сакаат да одат во Германија од студенти. Што сите полагаат германски, сите учат, ако не знаат. И тоа е нешто што не може човек да ги осуди, гледаат подобра перспектива за себе таму. Вложиле многу труд во студиите, меѓутоа мора да ги градиме односите да дело тој квалитетен кадар го задржиме ние во државата по секоја цена, затоа што ќе дојдеме во ситуација да немаме доктори. Ќе дојдеме во ситуација да мора, како што Германија се го увезува од Македонија и од други земји, да ние мора да увезуваме, да речеме, од доктори од Африка. Реалноста е таа, затоа треба квалитетните луѓе, квалитетните студенти, идни доктори да пробаме да ги задржиме. Ние во Аџибадем Систина тоа се трудиме да го правиме и не само тоа, ние ја продлабочуваме веќе идејата, одиме и со студентски групи во подниските студентски години, да речеме, почнавме во четврта година со предметот онкологија и радиотерапија, каде што може да видат софистицирана технологија студентите, која не може да ја видат на друго место, која е, како да кажем, мислена именка за голем број од докторите кои работат во здравството, во државата. Така да, со тој систематски приот, ние сакаме во соработка со Факултетот за медицински науки од Штип и да ја претвориме Аџибаден Систина во еден академски медицински центар, кој ќе може да покрај врвната здравствена заштита која дава во делот на приватното здравство, да овозможи и образование квалитетно на студентите по медицина. Да, Диена, колку вие или пак делата вашите колеги сакате да останете, може би да работите во ова реномирана приватна болница, затоа што споменавме ли предмалку, дека голем број од вашите колеги, тоа го покажува нели и праксата, дека си заминуваат во странство. Докторот ја спомена Германија, но одат и во Шведска, нели имаме примери каде што одат, каде што се повеќе развиени земјите, односно веројатно повеќе се ценати, повеќе се платени докторите и едноставно нели секој се гледа подобро за својата иднина. Извинете, прекидам, ги гледам сега на екранот дело од овие фотографиите. Да, ќе ја поздравиме Елизавета Матевска, докторка. Гинекологија, доктор Матевска, баш објаснува нешто. Педиатрија, чисто да ги прокоментираме малку фотографиите. Да, ова се фотографии токму од студенти, каде што може да се види како ја извршуваат својата пракса. Да, ја бимаме... Облечени во униформа за во... Може да ни одговориш, Диена, на прашањето. Ке се навратиме повторно на фотографиите. Колку вие и вашите колеги сакате да останете и да продолжите својата работа токму во оваа клиничка болница? Јас верувам дека искуството им помогна на студентите да научат како треба да изгледа здравството во Македонија и всушност верувам дека голем дел од нас би сакале да останат да работат во Систина, затоа што атмосферата на работа, како што ја гледаме од надвор, е пријатна и не гледам причина зашто некој од Систина би сакала да замине во Германија. Така, ќе може режијата да ги пуштат фотографиите, да имаат можност, се разбира, и гледачите да видат зашто нели ние зборуваме, како изгледа посетувањето. Доктор Кралев од онколошкиот одел, каде што ја објаснува нешто, професор Лозанче, неврохирург, гледате со студентите, доктор Симонида и сега да не ги реда. Това е педиатриски отдел. Доктор Светлана Крстевска, мислам дека ова дече. Да. Значи, ова е гинекологија. Доцент Корнелија. Има повеќе. Ова е слика кога ја почнахме, значи, на почетокот, кога ги пречекавме студентите. Еве сте вие. Да. Со
самиот старт овој колешката со мене нешто работи доктор Пјаковск, дерматолошкиот одел, така да и на практично ги ја поминаа целата болница. Тие имаат представа за болницата, имаат представа како стојат работите, можат на тој начин да одберат и нешто што нив би им одговарало како студенти во идната пракса, нешто што може да биде дел од нивните идни желби, значи желби за натамошна специализација, надоградување, бидејќи медицината е наука која се учи на терен. Се учи на терен и која се учи доживотно. Значи, вистинските доктори во медицината учат доживотно. Значи, нема некој што ќе научи, сега сум научил се и не треба ништо да правам. Ќе бидам доктор. Значи, се надоградува, се минуваат технологиите, техниките, кога јас помислам само што се работеше пред 30 години и што денес ние работиме, тоа личи како science fiction, како научна фантастика за од аспект на тој поглед тогаш. Значи, се минува системот и заради тоа добро е да се постојано учи и затоа е ова одлична работа. Иако ние сме ви побудиле со тоа дел идеја да напредувате, да се специализирате, ти се изјасни дека најмногу впечаток гинекологија и направила сакаш да специализираш гинекологија, супер специјалност, значи многу племенита, врзана со есенцијата, со суштината на животот, така да супер. На доктора, каква пракса имаат студентите во Аджи Бадам Сите? На кои се доктори составени на располагање, од кои што можат да учат и да взимаат, нели се разбира, сугести студентите кои што извршуваат својата пракса кај вас? Ние имаме еден систем во кој пробавме да и покрај големите образки што ги имаат голем дел од докторите во болницата, да им ги ставиме на располагање најдобрите доктори. Значи, на почетокот тргнавме да специфицираме само каде студентите би биле распоредени, а потоа ги специфицирахме и оние доктори кои се носители на денес, за да може да од нив учат. Како раководител на овој проект може да ви кажам дека сум исклучително задоволен како тоа профункционира, бидејќи не ги пуштивме ние студентите да учат од, да речеме, доктори што се на некои почетни позиции во болницата. Пазете, во болницата има 200 доктори, има 1000 вработени. Туку ги насочивме, ги видовте, професор Лозан, че еден од доајените на неврохирургијата во Македонија, или други доктори кои имаа можност да не ги редам сите, да не правиме, па некој да ми се налути што нема да го спомнам, меѓутоа во суштина ги насочишме кон најдобрите во нивните дејности, за да може да им помогнат, за да може да видат како стојат работите и да од најголемите мајстори го земете вие знаењето. Значи, и не само тоа, тие знаат и од филозофски аспект да ви дадат некоја поента во животот, бидејќи медицината е дисциплина која влегува во суштината на животот и делот тоа искуство кое го има 40 годишно носи одредени ставови за животот, за одредени проблеми и за начинот на нивно решавање. Мислам дека е многу добро што тоа така испадна. И на почетокот стравував како тоа ќе почне. Целта ни беше да почнеме. Тешки бе условите, меѓутоа сега после година и кусур од првите почетоци, мислам дека сме на стабилни основи, дека ова е еден добар проект кој гледам дека ќе почнам да го прифаќаат и другите. Меѓутоа наша улога како болница е да бидеме лидери во многу работи, па и во оваа. А така, студентите си го кажа своето мислење, но Дијана како представник нели на студентите, колку се тие задоволни, а вие докторе како представник еве на сите доктори кои што им помагаат на студентите, односно од кои што учат нели студентите, колку сте вие задоволен еве и како фидбек имаат студентите? Јас сум многу задоволен од како тоа се спроведува, од целата постапка. Многу сум задоволен прво што овозможивме да она што теоретски ќе го научат студентите го видат, бидејќи има една латинска изрека која вели дека теорија без пракса е како тркало без осовина. Значи, вие можете се да научите, ама ако тоа никаде не може да го видите, прашање на време кога ќе го заборавите. Затоа сум презадоволен од она што го овозможивме. Моје задоволство е што не само, да речеме, ентузијазмот мој и на моите колеги од факултетот, на актуелните професори беше голем, ентузијазмот на моите професори, на професор Савевски, на професор Угриновски, кои беа на самиот почеток на оваа пракса, кои се, да кажам, се уште дел од тимот на Аджи Бадем Систина и тоа успешно работат,
ми даде за право да верувам дека тоа е нешто што навистина ќе биде успешно и дека се што се прави за студентите мора да биде добро, не може да биде лошо. Така да, јас сум презадоволен како се тоа испадна и она што ме многу храни е што најдовме на студенти кои навистина можам да ви кажам дека може да бидат, ако ги ставите на драфт каде би работеле, би купила било која е престижна здравствена институција во Европа. Толку, со толку многу знаење, со толку многу квалитет, со однос кој личи на едни доктори, презадоволен сум. Да, навистина, ова е за поздрав, академската пракса на студентите кои што имаат можност да ја извршуваат во клиничката болница Аџибадем Систина. Јас ќе ви се заблагодарам за гостувањето и за одвоеното време и во посакувам во иднина уште многу успешни проекти и да имате еве таков можеби голем капацитет па да и го проширите нели бројот на студенти кои што ќе можат праксата да ја извршуваат во вашата болница. Благодарам, зошто да не? Почетоците се тешки, ама ако се добро поставени работите, може да се развиваме. Има услови за тоа. Да. Ви благодарам уште еднаш на гостувањето. Беше тоа доктор Андреј Петров и студентката Диана Иловска, која што извршува својата академска пракса во клиничката болница Аџибадем Систина.